Деветмината штипски советници од СДСМ ќе чекаат да се коригира свечената изјава, па ќе ја дадат заклитвата на седница на Советот на Обштината. Телма и вчера објави дека некоригирана изјава во Законот за локална самоуправа, која обштинските служби само ја испечатиле, донесе тензии и расправи во советите на Штип и Аеродром. На изјавата се уште стои Република Македонија, не новото уставно име, Република Северна Македонија. Според деветмината советници од опозицијата, доколку се даде свечена изјава, како што службите им ја изготвиле, ќе одат против уставот, додека пак според мнозинството од ВМРО-ДПМНЕ, изјавата е согласно Законот за локална самоуправа, каде не се направени измени. Статутот на општината е променет и во истото стои и задолжително мора да се наоѓа уставното име, бидејќи сите останати документи кои што се донесуваат е со Република Северна Македонија. Согласно член 38 од Законот за локална самоуправа, одредбата е заклетва. Во истата одредба ја има свечената изјава, истата со текстот како што не е даден на подпис. Значи, го штитам уставниот поредок на Република Македонија. Мнозинството советници од ВМРО-ДПМНЕ ја искористија некоригираната изјава и си ги дадоа свечените изјави, како што им беше и напишано. Опозицијата пак ќе бара и правно толкување, бидејќи стојат на ставот дека мнозинството постапило спротивно на уставот и статутот на општината.